Много е високо тоа иначе. Ептен. Океј, пред да почнам само да кажам нешто, на тие што сакаат следнава презентација да биде многу поинтересна, секој пат кога ја кажам контекст пита три пати. Не гарантирам за последица. Али долго време се размислев како да ја почнам презентацијава и мислам дека најбоље би било само со една линија код. Мислам дека ќе тргне муабетот. Кој го памти ова? Ја викам бил форте решение, пошто ако не му го даеш ова на JavaScript, заборава кој е. Али за тие што е мавна некој крајм PTSD кога го видов тоа, се извинувам. За тие што уште го гледат ова у код, јака ви душа. Али, ова е многу битна линија код. Не само ради функционалноста што е има, но битна е бидејќи ова е еден од патоказите или една од знаменитостите што ќе ги верите на учење JavaScript. Дефинитивно не мора да биде последна ваква. Дали ќе бркате цел ден баг со некој event listener или ќе доете као таза печен програмер од академија, ќе влезете во фирма и ќе го видите ова, у двата тие случаеви ќе го кажете истото. Шо? Нема да ви биде јасно зашо ова мора да го правите. И кога што кажав, нема да биде ни прв, ни последен пат. И ги има на цело репо што се вика WTF.js, што е преполно со вакви работи. Као, например, најпознатото, ната number има тип number. Кога што, нели, зашо да не? Ако му го дадете ова на parseInt, ќе врати 5, бидејќи ќе го врати секад најлевиот број што не е 0. Ова ми е лично омилено. Тие што немаат користено Minimax примаат X аргументи, ако не им дадат аргументи, ова враќа true. И на крај се како ги имаме self еднаква на this. Е сеа, ако го читате само репото и само ги гледат овие примери, лесно се доаѓа до заклучок дека JavaScript има само вакви работи. Има глупи, нелогични и безпричински карактеристики. Но тоа е малце погрешен заклучок. Лесно се паѓа од така наречен pit of despair дека ништо тоа дека нема так, на некој начин method to the madness. Но тоа е погрешно, бидејќи е под секој од тие примери исто така има по едно објаснување и не можеме да ги игнорираме нив. Ната number е number поради 754, parsing секад враќа најлевиот број што не е 0, бидејќи очекува string. Ако не му даеш string, ќе го претвори во string и ќе се деси ова. Minimax тие што имаат куцано алгоритми за барање најмал или најголем број знаат кај е цакада, технички го гледате кандидатот во тој момент, бидејќи враќаат infinity, negative infinity. И не е дека JavaScript заборава кај е, туку едноставно така работат execution контекст со JavaScript. Сега може да се натегаме до зарутре дали имплементацијата е добра, дали е стандардно добар, ама за тоа за кое што не може да се натегаме дека ништо дека се овие работи без причина. И затоа ако збориме за JavaScript, питане контекстот. Тоа е вториот, мислам, дека контекст да се. И сега да дам малку контекст за себе. Јас сум Теодор Симоновски, full stack developer и tech lead до Сурсико. 99% од мојата кариера ја поминато работејќи со JavaScript, што многу го сакам, уште поише го сакам TypeScript. Првите два примера TypeScript ги фаќа одма, така да куцате во TypeScript. И верам дека со голем дел од вас тука го остварувам сонот или нокната мора на Jeff Atwood. Е сега, што правиме со ова? О, за да го објасним ова, мора да се навратиме малку назад. Иако многу би било смешно само да го кажам одговорот ја се отидам, треба да се вратиме малку назад на што се случува со файлот кој ќе влезе во околината. Не може да работи без контекст, у најбуквално смисла за збора. Прво, се крира глобалниот execution контекст. Пред да почне, му се дава малку меморија, да стае у хип као джепарац, и после тоа почне со првиот чекор. Го креира глобалниот објект. Во пребарувач ова е window, во node или dino, ако е некој ептено, on the cutting edge, тоа е global. Изгледа вака, мара технички треба 30 слайдера да го видиме целиот window објект, така да ова е само мал пресек од него. И вториот чекор го креира this keywordот. У пребарувачи this keywordот го покажува веднаш кон window, кај node ќе стигнеме до тоа маса понатака. И на крај го крира скопот. Сега скоп и closures се две теми кои што се екстремно обширни и ќе требаат како 4 сати за да може да ги објасниме сите, така да сега за оваа презентација скопот замислете го како што е обемот на тој контекст. Постојат два вида на скоп, имаш глобален, имаш функционален. Да, постои уште еден, ќе стигнеме до таму, ова е малку пред 2015. А скопченот може да го замислите како низа, каде што најлевиот е технички моменталниот скоп
И на најбалкански пример, ако тој скоп го нема ништо, гледа кај комшијата пози него и го зима. Балканскиот дел е тоа што комшијата не може од него. Е сеа, за да не ве, за да ве поштедам вас од гледање вакви слайдови, вака изгледа скопот, и да се поштедам себе си од изговарање работи као declarative environment record или lexical и variable environments, for the purposes, тоа е скопот. И чим заврши со тоа, преминува у извршувањето на кодот. Тоа се случува у две фази. Првата фаза е creation фазата. У таа фаза се пораѓа кодот два пати во тој скоп. На првиот пат, сите функцијски декларации се додаваат у window објектот или у глобалниот објект, се додаваат целосно и порасна преминува на втората фаза. У таа фаза сите променливи се зачувуваат во глобалниот скоп, но им се дава вредностот undefined. Оваа ќе ја наречам последица, бидејќи технички не е директна имплементација, тоа што ние го нарекуваме hoisting. Hoisting не е технички термин, бидејќи не е директно имплементиран, но е таму како последица на creation фазата. И чим заврши со овој дел, преминува втората фаза, а тоа е execution фазата. У оваа фаза се извршува кодот. Појасна дефиниција, амен. Али основа иде линија по линија во кодот што тој скоп дава вредност на променливи, повикува функции, извршува искази. И сега не можам да зборам за скоп и да не можам да зборам за hoisting без да го дам овој пример. Шо ќе се испринта тука? Прашање за 100 евра. Прво прашам, се гледа? Ја, ако. Некој? Окей. Барве ќе фрли undefined, поточно ќе фрли error, бидејќи да, full name се влече нагоре, но make upper case, која што full name ја повикува, е дефинирана како е технички function expression, а не декларација. У тој момент кој ќе биде повикана make upper case, таа ќе биде сетирана на undefined. Но, ако имаме ваков код, што се дешава ондак? У тој случај преминуваме креирање на вториот execution context или functional execution context. Side note, постои уште еден, се вика evil execution context и нема да го напоменам бидејќи немој да користите evil. Не вредат сигурностните мерки што треба да ги земете, не вреди главоболките, така да не користите. Осим ако не го мразите infosec тимот, just don't use it. Каде што кај глобалниот контекст го креиравме глобалниот објект, во функцијскиот или локалниот контекст го креираме аргумент со објектот. Основа е zero индексиран објект кој што има length property, keys-от се сетирани на аргументите кои што му биле дадени и исто така ги креира посебно како во самиот контекст. После тоа го креира this keyword-от и го сетира на... ќе збориме за тоа. И го додава моменталниот скоп на крајот на scope chain-от. Е сега, шо правиме со this? Зависно од кај ќе биде повикана таа функција, зависи како ќе изгледа this. Ако ја повикате само по себе, ќе покажува кон глобалниот објект, kinda. Ако ја повикате као методно објект, ќе покажува кон објектот, и ако ја повикате внатре од event to callback, ќе покажува кон елементот. И уствари тука е целата цака со var self еднакво на this, бидејќи кога ќе се обидеш да пристапиш this внатре од event, покажуваше секако елементот, а не кон глобалниот scope. Двете звездички се битни бидејќи во пребарувачи this зависи исклучува само од strict mode. Ако немате strict mode, ќе покажува кон глобалниот објект. Ако имате strict mode, ќе покажува кон undefined. И во node, осим што зависи од strict mode, зависи од кој тип на модул, така дали имате common.js или module или немате уште дефинирано тип, има три различни работи. И е многу пекол за проверување каде е шо е. Понекад сакаш експлицитно да кажеш, во сакам кон ова да покажуваш. У тој случај имаме три функции. Имаме bind, call и apply. Call и apply ги групирам заедно, бидејќи функционираат на потполно исти начин, со една мала разлика. Кај bind генерира нова функција. Ако повикате bind на функција, ќе ви врати друга, така да што следниот пат кога ќе повикате таа нова функција, this ќе биде асоцииран со тисот кој што бил пратен во аргументот. Кај call и apply, call веднаш ја повикува функцијата и apply веднаш ја повикува функцијата. Разликата е тоа што call прима x број на аргументи, а apply прима низа од аргументи. И apply на времето беше многу практичен, бидејќи ако имаш функции кои што примаат аргументи, а ти имаш низа, apply се користеше без разлика дали ти е битен скопот или не.
не ги гледаме често овие работи. Кој последен пат некој напишал bind, осим ако не користиш Angular, таму брка работа. Ако ова го гледаме ретко, varself еднакво на this, мислам дека последен пат го напишав 2018-та. Така да не дека се овие работи изумрени, тука едноставно имаме алтернатива нова, како да не ги користиме овие работи. И со тоа е најважен ECMAScript 6. Од аспект на софтверски апдейт, на апдейт, ова е можеби најбитен, бидејќи кога последен пат некој искусо варов дека, бидејќи ги имаме двете најважни работи од тој момент, се let, const, се едното, и ги имаме error функциите. Let и const ќе допреме до нив сега. За разлика од од var, до сега имавме само два вида на scope, глобален и функцијски. Let и const додаваат нов вид на scope, а тоа е блок scope-от. Basically, се што е помеѓу големи загради, ќе има собствен scope. Второ, const е константен, self-explanatory, и немаме више hoisting. Така до creation фазата, let и const нема да бидат зачувани однапред, нема да им биде дадено undefined и не можеш да ги прочиташ. Второто најбитно нешто беа error функции. Error функции, прво, се многу почитки, полесни се за читање, и може да бидат користена исклучиво како function expressions. Не можеш да декларираш error функција. Второ, немаат собствен this, така да ако пробаш да прочиташ this во error функција, кидат секад ќе бараат назад у скопот до кајса, и го немаат аргумент со објектот. Технички има една лага на овој слайд. Тоа е дека let и const немаат hoisting. Технички ова не е точно, бидејќи имаат hoisting, само што не можеш да ги пристапиш пред им биде дадена вредноста. Постојат тоа нешто се нарекува temporal dead zone, што не е Star Trek термин, и брозерот знае дека тие постојат, дека можеш да ги скористиш, но ти вика во не можеш да ги учитуеш. И може би најдобро би било да е ново со пример. Кажете ми дали се гледа корот прво. Добро. Еве како беше пред тоа. Имаме една променлива глобалниот скоп, имаме едно функцијски скоп, и имаме повик до функцијата. Ако се обидеме да ја повикаме оваа функција сега, кога ќе стигне до оваа линија, ќе проба да прочита дали постои age во овој скоп, бидејќи има age, но е сетира на undefined, бидејќи пред да му ја дадеме вредноста, ќе испринта undefined. Е сега, шо правиме ако имаме const на место var? У тој случај, да, не треба да го најде const овдека. Бидејќи const, ако нема hoisting, не треба да постои this point, и треба да каже во кој го има друг scope chain-от. Ќе го има глобалниот контекст. Ама, кога ќе ја пуштиме, for later и вика cannot access age before initialization. Тој бидејќи свесен е дека постои age, само ти вика не можеш да го користиш. Така да, од аспект на вредност нема hoisting, ама од аспект на прљање namespace има hoisting. И вториот битен дел е дека бидејќи толку често користиме error функции, ние станато навика да секад покажуваат кон глобалниот објект, и има на некој начин неофициален консензус дека this во error функции секад покажува кон глобал. Тоа е исто така неточно. И за ова ќе морам да го покажам у браузер, бидејќи ноут е многу финик за ова. Се гледа? Имаме две функции. Едната е декларација, едната е обична error функција. Ги повикуваме едни по друга внатре од глобалниот контекст. У двата тие случаеви ќе покажуваат кон window. Ако го гасиме strict mode, направиме рефреш, тука имаме првата разлика. This покажа кон undefined. Ова е бидејќи error функции немаат, буквално немаат собствен this. Name се инициализира при креирање на контекст. За разлика од тоа функција се инициализира this, но бидејќи имаме strict mode, покажа кон undefined. И има начин како ова да го зезнеме. Ако е замотате error функцијата у декларација, во тој случај error функцијата покажа кон undefined. Тој бидејќи кога ја повикаме овдека, ќе каже во ја немам this, кога го прочитам, и ќе се наврати назад, неговиот scope комшија е декларација, декларација има this, но покажа кон undefined, и затоа пише тука undefined. Е сега,
темата е екстремно обширна, екстремно е комплексна и многу е тешко да се сумира се ова. За секој од овие работи може да се направи презентација за 40 минути, но најважното е дека треба да примерот дека технички се дешава нешто позади JavaScript-от е многу битен, бидејќи често користиме многу комплексни фреймворкс кои што понекад забораваме до кај сме. Така да се надевам дека е јасен. Да. Добро. Тоа би било од мене. Така да, тоа е тоа. Хвала.